Тишко се стигнува до Скопско Страчинце, патот до селото со дупки и наноси од камења, кали дрва од големото невреме пред 4 дена, родното поле во Тиња, на влезот од селото не пречека двајца браќа, штетата на нивните кутија е голема, земјоделските култури уништени, сепак сретни се што каливата река минала покрај нив и го урнала 30 метарскиот подпорен зид, велат добро е, здрави и живи сме. Јас со чекич кршев блокови, пошто се направи одека како езеро. Кршев блокови. Само што се тргнав, не помина 5 минути, се случи ова стречата, што јас се тргнав. 10 години, кај што фатила вода, више нема плот. Нема, нема. А кој сака нека биде и агроном, нека дојде, ке седнам со нив. Ако треба дојат, па нека ми кажу, а он нека ми потврди дека ќе има плот. Па штетата е огромна. Значи човечки жртви нема, али огромна е штетата. Водата е влезена, еве како што гледате сами. Теписи, фрижидери, шпорети, значи све од бела техника што е, значи уништено е. По патот сретнавме жители од други села, дошле кај најблиските да помогнат. Тешко. Колку време вака? Ја не сум тука, па бев кај сестра ми, ама лошо. Гледам многу малце багери. Тоа треба да има интерес државата спрема ни многу. А кога доаѓаат гласовите, највише има трча, сите доаѓаат. Смо дошли да помогна овде на народно, овде што треба да чистиме пати. Од јуче смо, од Косово смо. Водата дошла од долот меѓу двете ричиња на целото Викани, Карпата и Антината. Оттаму продолжила по патот кој од корен го искорнала. Сега на него работат багери. Првиот човек на селото бара уште помош. Потребна е поголема механизација. Требаше да доаѓат уште машини, за да што побрзо санираме колку толку патот, за да влеземе во село. Бидејќи, моментално се исцечени сме од што се вика од светот. Ни трактори, ни машини, ни коли. Не дај Боже, некој болен човек не може ни брза помош да влезе во село. Виднаш под патот, наместо река од вода во дворот на соседот влегла река од камења. 5000 тони, тоа нема ни цифра, не знам ја. Кој ќе се гледа колку има. Небројно тона, небројно тона. Небројно, не може се брои. Како се чистила, шо? Па, биш не знам ја како ќе се чисти. Рикаше река, 10 метра нагоре високо. Вода, не видена камења, од сите страни. Силскиот наставник се сумнева дека децата ќе можат да започнат од септември со училиште. Силното невреме направило штети. Мислам дека ќе почнат, но со тешкоти мислам. Оти капе кровот горе, од силниот ветер и големиот дожд што врнеше. Но со воля на друштвото, со воля на органите на државата, мислам дека успешно ќе завршува и ова катастрофа. Заминавме од Страчинце. На излез не пречекаа жителите и од соседното село Виниче. Не рекоа дека се заборавени од сите. И во нивното село штетата била голема. Патот бил блокиран. Бараа државата и ним да им помогне.